ова се настаните на денот. Се намалува бројот на хоспитализирани во Струшката болница, истовремено расте интересот за вакцинација. Продолжуваа дејствијата за утврдување на причините за пожарот во Тетовската болница. Станарите во студентскиот дом Никола Карев ќе мора да почитуваат бројни протоколи за да спречи ширењето на COVID-19. Струга за прв пат домаќин на Балканскиот шампионат во веслање. До крајот на годината, Европската агенција за лекови ќе одобри уште 4 нови антиковид вакцини. Ги погледнавме најавите за денешните настани за ни во дневникот, кој започнува по временската прогноза. Во Охрид денес преовладуваше умерено облачно време со сончеви периоди, ветровито и свежо. Во текот на ноќта кон сабота ќе биде ведро со локална облачност и со пониски температури. Во петок на северна, северозападна и централна Европа нестабилно со слаби локални врнежи од дожд проследени со ветер и дополнителен пат на температурите. Врнежи од дожд во Европа се очекуваат во централните и јужните предели и на Апенинскиот полуостров. Во останатите делови од стариот континент претежно сончево време со локална облачност и релативно топло. Утре на Балканскиот полуостров времето претежно сончево со локална облачност и топло за овој период од годината. Максималните дневни температури ќе бидат во интервал од 24 до 29 степени Целзиусови. Во Македонија во сабота свежо утро со утрински температури кои ќе бидат во интервал од 5 до 15 степени. Во текот на денот претежно сончево со локална облачност, ветровито и релативно потопло со пораст на максималните температури. Па така, максималните дневни температури во Македонија утре во интервал од 23 до 32 степени Целзиусови. Во Охрид во сабота свежо утро со температура од 12 степени, а во текот на денот сончево време со локална облачност и температура до 25. Во следните денови во Охрид сончево време со локална облачност и потопло со дневна температура од 26, односно 27 степени Целзиусови. Представува најквалитетните декоративни производи за внатрешно уредување на вашиот дом или деловен простор. Внесете топлина и стил со широката палета на бои за зидови од познатиот бренд Сандеко. Сертифицирани со врвен квалитет, отпорни на влијанија, еколошки и безбедни по човековото здравје. Уникатни тапети произведени со посебна технологија од специјални материјали. Над 130 модели, од класични и софистицирани до ултрамодерни и светскиот тренд 3D тапети со илузија на камен, метал, дрво, мермер, цветни и геометриски релефи, пластифицирани и лесни за одржување. Внесете посебен шарм со расведа и лустери со LED технологија и модерни зебра завеси. Посетете не во Струга, веднаш до салонот за мебел Љачка. Art Wall. Нова енергија во просторот. Кам, маркет број 1, потврдено. Круша 1 килограм 79 денари. Супер понуда, копан со надкопан 1 килограм 129 денари. Бело кравио сирење 1 килограм 235 денари. Детска долна облека 100% памук само оваа недела. Кам, купувај мудро. 17. и 18. септември. Организирана промоција на врвни брендови во Carmen Bau Center, DeWalt, Stanley, професионален алат, Бекамент фасадни системи, Knauf системи, Мараци италијански порцелански плочки, ламинат од Swiss Krono. Повелете и уверете се во квалитетот. Carmen Bau Center, 17. и 18. септември.
Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ Телевизија. Се намалува бројот на хоспитализирани во Струшката болница, а истовремено расте интересот за вакцинација. Во Струга имунизирани се 23.000 граѓани и уште 10.000 во здравствениот дом во Вевчани. Од менеджментот на здравствените установи велат строго се забранети посети на ковид болни пациенти кои се лекуваат во болниците. Се намалува бројот на хоспитализирани во Струшката болница. Моментално има 28 пациенти на болничко лекување, од кои 14 невакцинирани со потешка клиничка слика и на кислородна поддршка. Вакцинираните се во постабилна состојба, велат лекарите. Во исто време расте интересот за вакцинација. Дневно на вакциналните пунктови во Струга се вакцинираат околу 400 лица. Вкупно се имунизирани 23.000 граѓани. Сум задоволен од бројот и од одзивот на граѓаните. Е сега во смисло на гужва и на тоа има, пошто не е со закажување на термини. Меѓутоа и самите граѓани мало тука грешат, затоа што му се даваат бројчиња и знаат отприлика за колку време треба. Меѓутоа сепак она нашиот менталитет е мало тој. Треба само два пункта имаме ради персоналот, толку е персоналот. Расти интересот за вакцинација и во здравствениот дом во Вевчани, каде се имунизирани околу 10.000 лица. Вакцинацијата течи и во последните 7 дена имаме екстремно зголемување на интересот, посебно во делот на селата кои што не беа, да речеме, офатени, каде што населението немаше искажан интерес во предходните месеци, сега имаме екстремно зголемен интерес, така што процентот на вакцинирани кај нас во делот што го покрива здравствените одржени сега во моментов негде е преку 35%. Од менеджментот на здравствените установи велат строго се забранети посети на ковид болни пациенти кои се лекуваат во болниците. Роднините не смеат да влегуваат во модуларните болници, инфективните одделенија и ковид центрите поради опасноста од ширење на вирусот. Заврши идентификацијата на настраданите во пожарот во Тетовската ковид болница. Помеѓу 14-те жртви има и сопруга на пациент и ќерка на пациентка кои не биле хоспитализирани. Продолжуваат действијата за утврдување на причините за пожарот во истрагата, која ја водат петмина обвинители. Од починатите во пожарот во модуларната ковид болница во Тетово, 8 жртви се жени и 6 мажи, на возраст од 29 до 78 години. Од нив 12 лица биле хоспитализирани како пациенти во ковид болницата. Од починатите 2 лица, и тоа сопруга на пациент и ќерка на пациентка, се надворешни лица кои не биле хоспитализирани. Причината за нивното присуство во моментот на несреќата, односно дали биле подолго време присутни во болницата или влегле внатре по опожарувањето за да ги излечат своите роднини, се истражува, велат од основното јавно обвинителство Тетово. По налог на обвинителството извршена е обдукција и на почината пациентка која настрадала од ковид и за чиј живот се борел медицинскиот персонал непосредно пред избувнувањето на пожарот. Обдукцијата покажала дека настанатата смрт не е последица од пожарот. Действијата кои ги превземаат петмината обвинители за утврдување на причините за настанувањето на пожарот продолжуваат во континуитет. Обвинителството презеде мерки за обезбедување видеоснимки од јавната здравствена установа Клиничка болница во Тетово од и околу болницата, околните деловни објекти, стамбени згради, кути, како и обезбедување на целокупниот видеоматериал објавен како од индивидуални поединци, така и од социјалните мрежи. Снимките се вештачат по издадени наредби од обвинителството и се очекува извештаите од нивната анализа да помогнат во расчистување на настанот, соопштија од обвинителството. Издадени се наредби за подигнување материјални докази и обезбедување на траги од местото на настанот и за нивно вештачење со цел утврдување на причинско-последичната врска за настанување на пожарот, покрај лекарскиот персонал кој бил присутен ноќта во ковид болницата и дел од сведоците од местото на настанот, сослушани се и се сослушуваат останати лица кои можат да дадат потребни информации. Обвинителството издаде наредба на СВР Тетово за одземање на целокупната документација во врска со изградбата на модуларната болница од самата болница, исто така и од изведувачот. Се проверуваат и евентуални пропусти од страна на одговорните лица во однос на почитување на прописите за заштита при работа и на прописите од областа на противпожарната заштита.
Студентскиот дом Никола Карев ќе работи со полн капацитет оваа академска година. За станарите на домот ќе важат протоколи за спречување на ширење на коронавирусот според препораките на Комисијата за заразни болести. Студентите кои ќе се сместат во домот мора да ги почитуваат правилата меѓу кои се забраната за групирање на станарите и посетите во домот. Охридскиот студентски дом Никола Карев ќе работи со полн капацитет во новата академска година. Станарите на домот ќе мора да ги почитуваат протоколите на Комисијата за заразни болести за да се спречи ширењето на COVID-19, информира Жарко Куциновски, директор на студентскиот дом. Моментално вршиме вселување на студентите станари во студентските домови, при што апелираме да се почитуваат мерките кои што се донесени од страна на владата, односно да се носат заштитни маски, да нема групирање на студентите, односно поздравување со физички контакт меѓу самите студенти. За редот и дисциплината ќе се грижат редари од домот. Тие ќе внимаваат станарите да ги почитуваат и применуваат правилата. Меѓу забраните за групирање на станарите и посетите во домот има правила за користење на студентската менза, каде што ќе седат на секоја маса по двајца студенти на оддалеченост од 2 метри. Правила има и во сместувањето во собите, каде што ќе може да бидат сместени двајца до тројца студенти. Сега за сега немаме тако некоја насока правило дека треба да бидат тестирани, односно да бидат вакцинирани студентите. Меѓутоа мора да се носи, како што реков, заштитна маска и од страна на вработените и од страна на студентите кога се движат низ просториите во студентскиот дом. Доколку се појави заразен студент или има контакт со заразено лице со COVID-19, ќе биде изолирано во посебна просторија и ќе мора да носи заштитна маска. Директорот е обврзан случајот да го пријави до Центарот за јавно здравје за понатамошни насоки. Во Државниот студентски дом Никола Карев се примени 70 домашни студенти, а од октомври се очекуваат и странски студенти од програмата Erasmus Plus, од факултетот Апостол Павле и од факултетот за туризам и угостителство Охрид. 446 одобренија за градење се издадени во јули годинава, што представува за 57% повеќе во однос на истиот месец од претходната година. На територија на Општина Охрид издадени се вкупно 15 одобренија за градење, од кои 7 на физичко лице, а 8 на деловни субјекти. Во Струга издадени се 2 одобренија на деловни субјекти. 2 одобренија за градење во јули се издадени и во Вевчани, по едно на физичко лице и на деловен субјект. А во Општина Деберца минатиот месец не е издадено ниту едно одобрение за градба. Според податоците на Државниот завод за статистика, предвидената вредност на објектите на ниво на државава изнесува 9 милиарди 952 милиони 602 илјади денари, што е за 97% повеќе во однос на истиот месец од претходната година. Од вкупниот број издадени одобренија за градење, 63,7 се наменети за згради, 11,2 за објекти од нискоградба и 25,1% за реконструкција. Во извештајниот период е предвидена изградба на 1945 станови. Струга за прв пат домаќин на Балканскиот шампионат во веслање. Веслачи од Грција, Романија, Турција, Бугарија, Србија, Босна и Херцеговина веќе се пристигнати и подготвени да ги одмерат силите на патеката долга 2 км од Подмолје до автокампот АС. На настанот ќе биде промовирана и монографија за веслачкиот клуб Црн Дрим. Престојниот викенд Струга за прв пат домакин на Балканскиот шампионат во веслање. На 300 веслачи од целиот Балкан ке ги разбрануваат езерските води крај Струшкиот брег и ке го крунисаат 90-годишното постоење на веслачкиот спорт во државава. Овој спортски настан ке ги обедини младите веслачи од Грција, Романија, Турција, Бугарија, Србија, Босна и Херцеговина и нашата земја. Веслачката Федерација на Македонија со поддршка на Балканската веслачка асоциација, Агенцијата за спорт и млади и Македонскиот олимписки комитет денови да ги финализираат подготовките. Се подготвуваат понтони за вплувување на чамците. Се поставува сигнализација на патеката, стандардизирана стаза долга 2 км од Понмолје до автокампот АС, а се монтира и судска кула на целта. Се делени во кадетска категорија и јуниорска, значи ова е младинско првенство и првпат досега во Македонија не е направена стаза професионална наречен Албано, во должина од 2000 метри со 6 професионални стази со бови и по сите технички правила од ФИСА, нормално, од Веслачката асоциација.
Во пресрет на големиот спортски настан ке биде издадена и промовирана монографија за веслачкиот клуб Црн Дрим, историски документ кој во вековите што доаѓаат ке сведочи за веслањето како спорт бренд на градот Струга. Веслачкиот живот во нашава држава низ сите, да кажам, историски неприлики, сите обштествени уредувања до ден денеш. Она што е интересно, повеќе третира еден социјален, социолошки, културолошки аспект, настрана од спортските резултати е прераскажана од сите чинители на спортскиот веслачки живот во градот Струга. Од Веслачката федерација велат оваа организација на Балканскиот шампионат во веслање е своевиден тест за зрелост, кој во иднина цели кон организација и на поголеми веслачки надпреварувања, но и развој на веслачкиот спорт во државава. Поради изголемените потреби од крв и крвни продукти за пациентите во здравствените установи во Охрид, Црвен крст од Охрид организира крводарителска акција. Акцијата ќе се реализира на 11. септември сабота во просториите на Центарот за култура Григор Прличев. Од Црвен крст повикуваат граѓаните да ја искажат својата хуманост, дарувајќи ја драгоцената течност на оваа крводарителска акција. Вредноста на трошоците за заштита на животната средина достигнала близу 6 милиони денари минатата година. Од вкупните трошоци најмногу отпадјаат на инвестиции во заштитата на животната средина, а со пониска ставка е учеството на трошоците за одржување на заштитата на животната средина. Вредноста на трошоците за заштита на животната средина минатата година изнесувале 5.975.305 денари, покажуваат податоците на Државниот завод за статистика. Трошоците за заштита на животната средина се состојат од две компоненти: инвестиции во средства за заштита на животната средина и трошоци за одржување на средства за заштита на животната средина. Од Државниот завод за статистика известува дека учеството на инвестициите во вкупните трошоци за заштита на животната средина изнесува 65,46%, а учеството на трошоците за одржување во вкупните трошоци за заштита на животната средина изнесува 34,54%. За еколошка намена од вкупните трошоци за заштита на животната средина најголемо е учеството на трошоците за управување со отпадни води 39,08%, потоа учеството на трошоците за постапување со отпад 26,68% и на трошоците за циркулациски системи за снабдување со вода 19,07%. Од вкупните трошоци за заштита на животната средина, пак најмногу трошоци се направени во индустријата и специализираните производители 3.220.093 денари, односно 53,89%. Од направените трошоци за заштита на животната средина во индустријата и специализираните производители 44,04% се наменети за инвестиции, а 55,96% се за одржување на средствата. Од вкупните плаќања и надоместоци за извршени услуги за заштита на животната средина, најголемо е учеството на платените надоместоци за постапување со отпад 79,27%. СВР Охрид ги известува граѓаните дека во периодот од 11 септември сабота до 15 септември среда на просторот кај езерската полиција во Охрид тактички вежбовни активности ќе имат припадниците на специјалната антитерористичка единица Тигар, а во текот на тактичките вежби што ќе се реализираат во различни периоди од денот ќе биде користена маневрска муниција. За време на вежбите ќе бидат превземени сите необходни безбедносни мерки, поради што се молат граѓаните за разбирање и почитување на насоките на полициските службеници. Следуваат вестите од светот. Европската агенција за лекови ќе одлучува дали уште 4 вакцини против коронавирусот, вклучувајќи ги кинеските и руските вакцини, треба да ги препорача да добија дозвола за употреба во Европа до крајот на годинава. Лекарот Марко Кавалери, шеф на одделението за стратегија за вакцини на Европската агенција, вели дека ова регулаторно тело во моментов ги разгледува резултатите од вакцините произведени во компаниите CureVac и NovaVac.
Кавалери изјави дека разговорите со кинеските и руските произведувачи на вакцини биле конструктивни, но дека се потребни уште податоци. Европската агенција соопшти дека варијантата на коронавирусот, позната како ми, може да биде причина за загриженост, иако се уште нема докази дека ќе го надмине во моментов доминантниот сој Делта. Сојот ми потенцијално повеќе загрижува поради евентуалното зголемено имунолошко бегство кое може да го покаже, истакна Кавалиери. Регулаторот со седиште во Амстердам, кој тестира лекови за 27 члена на Европската Унија, ќе разговара со производителите на вакцини за ефикасноста на тековните лекови во справувањето со ми варијантата. Данска денеска ги укинува сите преостанати корона мерки, станувајќи прва држава во Европската Унија која целосно се враќа во предпандемискиот живот. Данските здравствени власти во август го одобрија укинувањето на сите мерки, откако беше заклучено дека вирусот веќе не е критична закана за општеството, што се должи на вакцинирањето и ниската стапка на сериозни разболувања и смртни случаи од COVID-19. COVID пропусница веќе нема да биде потребна за да се влезе во ресторан, спортски центри, ноќни клубови, а децата нема автоматски да се праќаат дома ако имале близок контакт со заразено лице. Само оние кои се заразени ќе мора да бидат во карантин, училишта да се отворени, а луѓето може да се вратат на работа во канцеларија. Данска уште на 13 август ја укина мерката за носење маска во јавен превоз, покрај тоа што речиси 3/4 од возрастните се целосно вакцинирани. Сепак експертите сметаат дека и високото ниво на доверба во општеството има важна улога во успешната данска приказна. Американската воздухопловна база Райт Петерсон, недалеку од градот Дейтон во американската држава Охајо, беше затворена во текот на ноќта поради известување за инцидент. Како што пренесуваат светските медиуми, во објектот имало неовластена употреба на огнено оружје. Според достапните информации од американската армија, обезбедувањето извршило претрес во зградата, екипите на брзата помош реагирали и на извештаите од Националниот разузнавачки центар за воздухопловство. Противпожарни аларми се активирале на Меѓународната вселенска станица синоќа, кога екипажот пријавил чат и мирис на запалена пластика. Се се случило во делот на станицата познат како Звезда, изграден од страна на русите, а во тој дел има и простории за живот на астронаутите. Ова вселенска станица станува се постара, во текот на годините доживеа серија дефекти, а руски официјален представник неодамна предупреди за застарениот хардвер и неисправните системи. Руската вселенска агенција Роскосмос објави дека сите системи се вратени во норма. Меѓународната вселенска станица е изградена во 1998 година како дел од заеднички проект на Русија, САД, Канада и Јапонија, но и на неколку европски земји. Почитувани гледачи, ова е се во првото издание на Дневникот. Ви благодарам што не следевте. Пријатно.